На последната седница на Советот на Општина Битола се донесе одлуката за измени и дополнување на одлуката за основање Центар за развој на Пелагонискиот плански регион. ЛДП со забелешки дека е нејасен делот каде што пишува дека за раководител на Центарот може да биде избрано лице кое има познавање за рамномерниот регионален развој и системот на локална самоуправа. Кој е тој што ќе утврди како кандидатот има познавање за рамномерен регионален развој и локална самоуправа, дали постои посебно училиште да се заврши за да го има тој таа процедура или да има такво познавање, и кој е тој што ќе утврди дали предложениот кандидат има познавање за рамномерен регионален развој. Значи тоа не е мерлива категорија и не знам дали воопшто треба да стои во ваква одлука. СДСМ со забелешка зошто со измените во одлуката е тргнат условот кандидатот да има 5-годишно искуство и да е со 7-ми степен од областта на обштествените науки. Со овие измени лесно може да се случи утре да се постави раководител или директор на овој центар некој кој нема ама буквално ни еден ден работен стаж. Лесно може да се постави раководител на овој центар некој што нема никаква професионална допирна точка со работата на овој центар. И тоа не е најстрашното. Најстрашното е зошто се вршат овие измени. Ако почнеме дедуктивно да размислуваме, ќе дојдеме до заклучокот дека се вршат за баш тоа да се случи. Од општина со објаснување. Овие одредби од старата одлука, да речеме, или од постачијата одлука, не одговарат на реалноста. Зошто? Бидејќи не имаме распишано конкурс уште пред 3 месеци, 4, ниеден не се јави. А зошто не се јави? Значи треба да биде некој од нас државните службеници. Никој од државните службеници нема да оди таму за 4 години и да биде на милост и немилост дали тој советот утре две третини од тој советот на регионот ќе го изберат пак за наредни 4 години. Или може да се случи за 2 години. Значи во прашање тука се работи за сигурноста на тој што ќе се вработи. И едноставно се оди на ситуација се оди да бидат тие нови луѓе, млади луѓе, за да можат да влезат во некоја шема да стекнат некое искуство. Според Илич, најголем дел од регионите веќе имале промените од луката токму од овие причини. Предлогот на опозицијата за да се остави 5-годишното искуство беше прифатен, но не се врати делот каде степенот на образование се однесува само на обштествените науки, за да нема ограничувања и со цел за да можат повеќе кандидати да се пријават на конкурсот.